како го наречеме празник на демократијата, 26 април нема ни да сгреши. Тоа ќе биде на вистина еден голем ден. И ке, едноставно ќе испише една нова страница во демократијата на Македонија. Но мислам дека секој од луѓето што ќе излезат на референдумот заправо ќе го запаметат како еден момент на учество и поинако учество во процесот на донесувањето на одлуките. Така да ги повикувам сите жители на Општина Центар, но и оние кои што не се на таа територија со и на со местото на живење, имаат пријатели, имаат роднини, за да ете некако придонесат и тие во успешност овој референдум. Да, центарци ќе гласаат, но борбата е заедничка. Борбата е на сите оние кои што го чувствуваат ГТЦ за свој и кои што знаат дека е тој срце на градот и дека треба да го сочуваме за едните генерации, дека е тоа право на град. На сето ова предходеше истражување, мислам, не се случајни овие, да кажеме, насоки и едноставно мотивацијата не е случајна, ја имаме затоа што имавме истражување. И ова иницијатива го сакам ГТЦ заправо доби големо охрабрување според резултатите на тие истражување. Ако еве ќе го прочитам точно, процентот е 86,2 од граѓаните на центар кои ја поддржуваат иницијативата како таква, но учествувале во нашите активности, да ги наречем, зашто тоа е навистина процес со многу што се случуваше во последните две години, учествувале 32, еве конкретно 32,5%, тоа е процент кој што ветува, кој што укажува дека граѓанинот на Општина Центар има урбана култура и знае да практикува и протести, па еве и ќе почнеме да го практикуваме референдумот, почнувајќи од Општина Центар. Нашите активности очигледно не биле залудни. Дојдовме до големиот момент, да го наречам така. И тој имаме чувство дека не обединува сите. Значи, не се работи само за некаков заеднички интерес на градот, се работи за ниво на свест, на ниво на одговорност историска. Би сакала да најавам дека од понеделник, фактички од 6 април натаму, официјално започнува нашата заедничка кампања и да подвлечам дека се работи за обнова на ГТЦ со зачувување на неговиот автентичен изглед и тоа да го објаснам. Да, автентичноста се очитува и се препознава во фасадата, меѓутоа она што овој објект, субјект го побарува, тоа е секако негова обнова заради неговиот девастиран момент, овој што се, што некако е нешто наша заедничка кривица. Настаните ќе започнат од веќе од понеделник, значи со една голема, малку поголема најава на целата кампања. Практично ние во овие 20-ти на ден до 26-ти, кога е ден за референдумот, ќе треба да допреме до секој граѓанин на Општина Центар и да му објасниме дека тој е тој кој што одлучува, дека конечно на лично ниво се однесе одлуката и дека ставот на секој граѓанин е ова начинот да биде слушан. Значи ќе има многу како иницијатива. Како иницијатива сме имале, секогаш сме гледале да имаме креативни настани, така да и овој пат ќе има и форуми, ќе има и млади архитекти кои што ќе прават прожитки низ ГТЦ, ќе ги објаснуваат вредностите, ќе има и за најмладите активности, значи ќе има форуми, ќе има изложби на стари фотографии, на се оно што ме поврзува, така да таа приказна на емоциите, на солидарност, на емпатијата, на практично цела она љубов која што објектот ми ја дава на граѓаните на Скопје и затоа и на Општина Центар и затоа е препознаен како еден од главните лендмаркови, како едно посирачко срце на градот. Практично околу тоа ќе бидат сите настани. Во склоп на другите настани, како нешто што е најбрзо, тоа е една припремен настан за кампањата, а тоа е утре во 17:30 од 17:30 до 21
вечер во модулната монтажна галерија во паркот на Франкофонија кај стадионот е првиот собир на сите волонтери за КТЦ, така да сите граѓани кои што сакаат да се приклучат, да помогнат макар и со еден саат во овие следни 20 дена, се добре дојдени да дојдат да поразговараме и да видиме како нивното искуство, знаење, идеи и нивниот ангажман можеме да го искористиме за успех на референдум. Покажа дека сепак има можност да функционираат демократските механизми во оваа земја, особено кога станува збор за телото на градскиот трговски центар, кој што има символичко, но и фактичко значење во однос на една културна меморија, но и пошироко социјално обштествена меморија како културно и социокултурно наследство. Јадро реагираше остро, протестно реагираше во однос на ова девастација што генерално се случува во нашата земја изминативе години, особено во однос на обидот да се украде преку крадењето на градскиот трговски центар, да се украде токму таа меморија која што е меѓународно призната и која што е символ за едно солидарно Скопје кое што има поинакви вредности, вредности на еден културен идентитет, а не национален идентитет на како што се инсистира. Сведоци сме во изминатиот период на агресивно преобликување, на бескрупулозно уништување на сето она што е меморија и културно наследство во оваа земја, се со цел да се инсталира една поинаков идентитет. Токму затоа сметаме и ќе даваме и понатаму посветена поддршка ќе даваме според параметрите на самата иницијатива каква поддршка им е потребна, за да не го загубиме овој последен бастион, би рекла, токму на таа социокултурна меморија, бидејќи сегашност, ако сакаме да ја потврдиме со некакви вредности, ние мораме да водиме сметка за континуитетот кој што не се случувал до оваа сегашност, а следствено и за иднината.